Оно што мене најмногу ми пречи е отсутството на вредностите, синдромот на изгубени вредности. Вредности како што се честност, достоинство, праведност, великодушност, доверба, верба во другите, тоа за жал ги изгубивме тие вредности. Се повеќе присуството на зголемената алчност, на желбата за мок, на суетите, се страф и гнев во општеството, но и од друга страна ни врши тероризирање од секаков аспект, и од здравствен, и од институционален, и од образовен, и не остава простор на вистинските вредности кои што всушност треба да ја красат една личност, кои што треба да се темел на нашите институции и да бидат основа за развој во општеството. Најмногу од се ми пречи алчност. Алчноста представува еден ураган, не само на нашето општество, него воопшто на човештвото. Тоа е зло за една личност која што внесува раздор помеѓу луѓето. Например, еве да земеме алчноста на урбаната мафија, желбата за пари. Што направија тие кај нас? Го уништија зеленилото, ни го одземаа воздухот за сметка на бетонските широки улици и големите зданија. И ние останавме без основни услови за живот. Зошто? За да се покаже колку е некој мокен, но од друга страна всушност се покажува за какви ниски вредности човечки станува збор и какви празнини постојат во таа личност. Исто така ми смета отсутството на одговорност, отсутството на свесност и отсутството на професионалност. Овие мислам дека се основни индикатори кои што треба да ја покажат зрелоста во едно општество. Но се додека со вакви високи човечки вредности се тргува за пари, многу не е јасно за колку незрело општество зборуваме. Каде да го бараме чарето за сето ова? Психолозите велат, детето е татко на човекот. Тоа значи дека овие системски проблеми треба да им бараме решенија во семејството, како основна клетка во општеството, каде што треба да градиме комплетни личности, кои што ќе ги поседуваат основните човечки вредности, за да ни бидат двигатели за напред. Бидејќи, ако не поставиме темел во семејството, очекувањата од наставниците, воспитувачите и професорите ќе бидат залудни, затоа што ќе нема каде да надградат. И како што знаат старите да кажат, работи со срце, биди праведен. Работи со ум, биди образован. Првото се учи дома, а второто се учи на училиште. Но за успех потребно е и ум во главата, и срце во градите.